Dajte si to. Zdravé daj koristat. Krediánem. Dobar den. Zdravo živo. Dobar den. Zdravo dečki na site. Dobar den na site. Dobar den. Evo da se zvijem sa ovdje. Tebe doši sovjetnici, ovo je dovoljno. Ovo je novi odzavanik, ovo je isto novo, sa novi kompjuteri. Sada ti snimati svi te potrebe sa zvani. Isto ova nova kancelarija, sa novi broj, novi kompjuteri. Почитувани граѓани на Општина Лозово, почитуван градоначалник, почитуван председател на Советот, членови на Советот на Општина Лозово, почитувани представници на медиумите, почитувани представници на државните институции овде со нас денеска присутни, градоначалници од соседните општини, министер Спасовски, драги сограѓани. Една од работите на кои секогаш инсистирам во организирањето на мојата агенда како премиер е да настојувам колку што е можно повеќе и почесто да ги посетувам општините, да се остваруваат средби со градоначалниците и советниците, да се среќавам и разговарам ја со граѓаните. Знам колку е важно тоа, прво затоа што и самиот бев градоначалник. И второ затоа што посебно место во програмата на владата на Северна Македонија имаат програмите и мерките за поддршка на локалната самоуправа. Од едноставна причина, тука, во општините, во населените места, во местните заедници, се одвива животот, секојдневниот живот на нашите граѓани. Затоа е многу важно да се фокусираме на локалните политики, на најпрактичните решенија кои ќе придонесат, да им го направиме секојдневието на граѓаните од локалните средини поубаво и поквалитетно за живеење. Да им овозможиме се што е необходно за пристојна живеачка во средина која ги исполнува сите нивни барања. Тие, нашите граѓани, секако го заслужуваат тоа. Нашиот граѓанин и секогаш треба да биде и во центарот на нашето внимание. Секогаш да тргнуваме од нивната ситуација, да ги разбереме, да овозможиме, да помогнеме, да се поддржиме. Почитувани со граѓани од Општина Лозово. Денеска ми е посебно драго да бидам тука со вас, затоа што сме сведоци на едно исполнето ветување, кое што сите ние заедно пред две години, како што рече градоначалникот, го дадовме пред вас, граѓаните на Лозово. Во предизборната кампања, пред две години, тогаш кандидатот за градоначалник Ацо Велковски пред мене и пред граѓаните на Лозово и другите населени места, овде во Домот на културата, вети дека општината ќе добие нова функционална зграда со што ќе се обезбедат услови за ефикасно работење на општинската администрација за најбрзо, најуспешно и најефикасно сервисирање на услугите на граѓаните. И еве, за неполни две години, Општина Лозово доби нова зграда на простор од 420 метри квадратни со 16 канцеларии, опремени со канцеларијска опрема и нова компјутерска технологија. Сето тоа им е ставено во функција на Општинската администрација со единствена цел, на најдобар можен начин да бидат исполнети потребите на граѓаните. Градоначалникот со поддршка на Советот успеа покрај ветувањето враќањето на долговите, успеа со домакинско и транспарентно работење да ја стави општината на здрави нозе и финансиски перспективни. Општината веќе не е задолжена, односно нема никакви долгови кон никого и тоа ја става во кондиција финансиските средства што ги добива од граѓаните, повторно да им се враќаат во проекти од интерес на сите жители на општината. Зборуваше градоначалникот за сите досега реализирани проекти и за проектите кој што доправа ќе почнат да се реализират. Во оваа нова општинска зграда, покрај општинската администрација, за краток временски период ќе бидат во функција и канцеларијата на администрацијата на јавното предпријатие за комунални дејности, како и на подрачните канцеларии на Агенцијата за вработување, на Министерството за труд и социјална политика, на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Тоа е секако придонес повеќе за исполнување на дел од најважните прашања за граѓаните на општината, како што се вработувањето,
решувањето на социјалните прашања и прашањата поврзани со земјоделството како најразвиена дејност во оваа наша македонска општина. На крајот, дозволете ми уште еднаш да упатам честитки за овој успех на општината и да порачам. Сега имате функционална зграда, но сега е најважно од неа да произлегуваат мерки, решенија, проекти во полза на граѓаните на вашата општина. Тие нека бидат секогаш во центарот на вашата работа и внимание. Ние, вашата влада, владата на Република Северна Македонија, ја сакаме оваа општина Лозово, стоиме во нејзина подршка и ќе помагаме секогаш за да гледаме среќни граѓани. Нека е со среќа и честитки за успешното функционирање.